Последното коло во втората македонска фудбалска лига ќе решува кој да биде шампион, а кои две екипи ќе патуваат во прва лига, а која екипа ќе игра бараш. Дербито на предпоследното 29-то коло на втората лига која го следевте во живо на телевизија заврши без победник, но и без погодоци 0-0. Арсими и Македонија Ѓорче Петров ги поделија бодовите. Прав првенствен надпревар во кој што ние игравме како што знаеме и како што сме играли цело првенство. Се осмелувам да го кажам тоа, без разлика што игравме против Македонија Ѓорче Петров, екипа која што е прва на табелата, ние сме втори. Доминиравме цел надпревар, изигравме како што знаеме, уште еднаш ќе кажам, имавме многу шанси, многу прилики, имавме многу посетна топка, цело време надпреварот се играше во наша трета зона или во нивна прва зона, цело време игравме тоа што знаеме најдобро да го правиме, меѓутоа понекогаш и со добра игра не победуваш. Ѓорче беше дојдена од почетокот, се гледаше дека играше на 0. Но задоволни сме од нашите играчи, задоволни сме од тоа што го зацртавме. Не е лошо, битно е дербито да го победиш, ама е уште побитно и да не го загубиш. По тој принцип ние игравме на овој надпревар и сега се ќе се решава на последното коло. Ние играме против Вардар Неготино, како што кажавте вие. И без разлика што ќе одлучи фудбалската федерација во врска со случајот Башкими Кожув Башкими, ние ќе одиме против Вардар Неготино да се завршиме нашата работа и дај Боже на бидната недела да се радуваме на успех и пласман во прва лига, кој што мислам според играта, според целото првенство, според тоа што го имаме прикажано, се осмелувам надвор од мојата скромност, ние го заслужуваме тоа и мислам дека на крајот ќе го добиеме. Брегалница со гол во финишот на младиот Бранимир Иванов дојде до минимална, но голема и значајна победа над Охрид на Белијан Извори. Во меч со 5 голи пресврти екипата на Башкими со 3-2 го доби Детонит Плочковици, така ја продолжи борбата за прва лига. Одново херој за Башкими беше Христијан Митревски. Овака тежок надпревар. Момент во последните секунди од надпреварот се најдов јас таму да го решам пред оваа прекрасна публика што денес беше со нас 12 играч. Голема фала за публиката, за навивачите. Прославата на голот кај не беше случајно, тоа беше кај газдата Бурак Хида, што една голема благодарам и за него, што цела година е со нас тука и ни дава поддршка за се што правиме. И мислам дека после целава ситуација Башкими нема да се откаже и ќе продолжи напред. Пак секоја чест за публиката што беше 12 играчи и голема фала Башкими напред. Дефинитивно ова е еден од моите најубави голови во кариерата и дефинитивно ќе го памтам кроз цел живот и го посветувам на навивачите, на градот, на клубот, на Башкими, на сите заедно да се радуваме и понатаму. Беласица на домашен терен одигра 1-1 со Борец во Струмица, а пак Каменица Саса со минимални 1-0 го доби дербито со Осогово. Тимот на Новоц се забележа голема и убедлива победа од 4-0 над породнишниот прволига Скопје, додека пак Вардар Неготино во Богданци беше преследен со 0-3 над Вардарски. Екипата на Кожув забележа триумф од 1-2 над победа после долгата серија без триумф за тимот од Гевгелија. Следниот викенд ќе се одигра последното 30-то коло на втората лига, а во исчекување од луката за мечот од Гевгелија меѓу Кожув и Башкими и тоа како би можело да влија на конечна табела. Македонија Ѓорче Петров е прва со 64 бодови со триумф против Беласица, ќе обезбеди шампионската титула во втората македонска фудбалска лига и ќе направи експресно враќање во прва лига. Башкими е второ со 63 бодови, но зависи од луката за мечот од Гевгелија. Првично како што соопшти ФФМ, тој резултат не е регистриран, пак ќе чекаме на конечна разврска, а пак Расими има 62 бодови, додека пак Брегалница е четврта со 58 бодови. 30-тото коло ќе решава многу дилеми од луката за мечот од Гевгелија.